Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите ледено небо. Започнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Белките ги матиме со миксер. Го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Во садот ги додаваме прашокот за печиво и брашното. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Потоа смесата ја ставаме во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган налеваме 300 милилитри млеко. Ги додаваме шеќерот и ванилиниот шеќер. Во преостанатото млеко во мензурата ги додаваме брашното и жолчките. Мешаме со жица за матење. Потоа, непрекинато мешајќи со жицата, во зовриеното млеко во тенџерето ги додаваме размешаните жолчки. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган, оставаме кремот да се излади. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја ставаме да се растопи во тенџере на оган, мешаме со лажица. Во сад за матење со миксер го матиме маргаринот додека стане пенест. Потоа во садот го додаваме изладениот крем од тенџерето. Матиме со миксер додека филот се соедини. Половина од филот претураме во тенџерето. А во садот за матење ја додаваме изладената растопена чоколада. Матиме со миксер додека филот се соедини. Пандишпанот го вадиме од тавата. Ја отстрануваме хартијата. Го сечеме пандишпанот на половина. На послужавник ја ставаме првата кора пандишпан. Ја премачкуваме со жолтиот фил. Врз филот ја ставаме втората кора пандишпан. Премачкуваме со чоколадниот фил. Во сад за матење ги ставаме прашокот за шлаг и млекото. Матиме со миксер. Потоа го ставаме шлагот во готварски шприц. Го засекуваме колачот на парчиња. Врз секое парче колач со помош на шприцот нанесуваме по една топка шлаг. Врз шлагот со цеделка нарасуваме какао. Колачите ледено небо ги декорираме со по едно парче портокал и киви. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа. Добар апетит!